Купувањето на домашните производи и летувањето во земјата не треба да се однесува само на корисниците на домашните платежни картички и ваучерите, туку треба да го практикуваат сите граѓани, бидејќи на тој начин даваме поддршка на домашната економија и за зачувување на работните места, посочи денеска на социјалните мрежи министерката за финансии Нина Ангеловска. Како што известуваат надлежните институции, веќе се започна со распределба на платежните картички како дел од третиот сет економски мерки за финансиска поддршка на граѓаните со ниски приходи. Но денеска објективот на нашата камера забележа како група граѓани во Велес чекаат да им биде дадена платежната картичка, при тоа сите собрани на едно место и без носење на заштитна маска, што е спротивно од мерките донесени од владата по препорака на Комисијата за заразни болести поради ситуацијата со коронавирусот. Оваа слика не го презентира позитивното сценарио на градот Велес. Надлежните известуваат дека се заоструваат контролите на носење маски, како и држење дистанца во повеќе локации од нашата општина. Инаку, надлежните напоменаа дека оваа недела ќе се одговори и на приговорите доставени од страна на граѓаните, а во врска со состојбата на платежните картички.